Следува Flash International со најновите светски вести. Останете со нас. Malaysian Airlines тврди, екипажот не стои зад исчезнувањето на авионот. Висок представник на малезиската авиокомпанија Malaysian Airlines, која е собственик на исчезнатиот Боинг, изјави дека нема основа да се смета оти екипажот е на некој начин поврзан. Потрагата по авионот продолжи денес во поширок периметар од Кина до Андаманското море. Ова е официјално петиот ден од потрагата по авионот со 239 патници што летал од Куала Лумпур за Пекинг. Последниот контакт со контролорите на летот, авионот го остварил кај источниот малезијски град Котабар. Украина бара поништување на декларацијата за независност на Крим. Генералното обвинителство на Украина поднесе жалба на одлуката на Врховниот совет на Автономната република Крим и на Севастополскиот градски совет за усвојување на декларацијата за независност на Крим и Севастопол, јави ИТР-ТАСС. Обвинителството поднесе тужба за поништување на оваа одлука во Киевскиот окружен административен суд, соопшти денес прес службата на обвинителството. Потребен е нов анекс на Бриселската спогодба поради војската на Косово. Изјави синоќа председателот на Србија Томислав Николич поради најавите на Приштина за формирање војска. Ова пред 4 месеци го споменал пред представници на Европската унија на прашањето за формирањето на војската на Косово. Тие ми одговорија дека станува збор за косовски одбранбени сили, а јас ги прашав од кого се бранат. Исто така кажав дека доколку се формираат такви сили, тоа треба да се стори на северот на Косово, нагласи Николич. Ултраортодоксните евреи ќе имаат задолжителен воен рок. Израелскиот парламент денеска го донесе спорниот закон што предвидува задолжителен воен рок за ултраортодоксните евреи. Прашањето е во центарот на културната војна во земјата околу местото на ултраортодоксните евреи во израелското општество. Темата беше централно застапена и на минатогодишните избори кои доведоа до составување на десноцентристичка влада на Бенџамин Нетањаху, што ја поддржа војната обврска за ултраортодоксните евреи. Законот беше донесен од Кнесетот со 67 гласа за и 1 против. 150 демонстранти уапсени во Турција. Турската полиција синоќа уапси над 150 демонстранти за време на протестите во над 30 градови низ Турција поради смртта на 15-годишниот Беркин Елван, што почина вчера изутрина, откако беше во кома по повреди од полицијата за време на антивладините протести во јули минатата година, јавуваат турските медиуми. Над 20 демонстранти се повредени во судирите со безбедностните сили. Еден полицаец е повреден во Истанбул. Во протестите низ повеќе градови низ Турција учествувале околу 10.000 лица. Ова беа вестите во Flash International. Останете со нас, следуваат вестите од регионот. До видување.